Многу студии се направија за да најдеме корисен ефект од пиење на алкохолот. Објаснување дека влијае на холестеролот, го намалува нивото на штетниот холестерол, го зголемува нивото на корисниот холестерол. Дури еден одреден период, официјалната медицина го препорачуваше во мала доза како превенција од кардиоваскуларни заболувања. Меѓутоа, после децени, студии, дебати, разменување на мислења, актуелниот став е дека можната корист од алкохолот е далеку помала од можната штета. И затоа официјалниот став на кардиолошките асоциации е сега: немојте да пиете алкохол за да си го подобрите здравјето или да си го зачувате здравјето. Значи, не се препорачува како лек, нити како превенција.